Семејна сообраќајна трагедија во Струмичко. Рано утринава во 4 часот и 30 минути во сообраќајна несреќа на излезот од Струмица кон село Дабиле загина 15-годишно девојче од село Радово. Повредена е нејзината 5 години постара сестра, како и возачот и уште две лица од возилото. Автомобилот Volkswagen Caddy со струмички таблици со кој управувал 21-годишниот возач излетало од патот. Се има случено сообраќајна незгода во која излетува патничко моторно возило Volkswagen Caddy со струмички регистарски таблици, управувано од ФС од село Радово, Струмичко, и во возилото има четири сопатници, од кои една од сопатничките е почината на лице место, а другите четворица се пренесени во медицински центар во Струмица заради окажување на лекарска помош. Повредените лица со возило на итна помош биле пренесени во Струмичката општа болница. Поради сериозноста на повредите, едно лице е префрлено на Клиниката за анестезија и реанимација во Скопје, ни потврдија од Струмичката болница. Ова е местото каде што рано утринава животот го загуби 15-годишната жителка на село Радово во сообраќајната несреќа кога возилото излета од патот. Магистралниот пат кој што ја поврзува Струмица со соседна Бугарија е една од најфреквентните патишта кои што поминуваат тука низ Струмичкото поле. И најчесто најголемиот број на сообраќајни несреќи се случуваат токму на оваа делница. Временските услови и голомразицата само ги зголемуваат шансите за вакви човечки катастрофи. И на почетокот на декември, 37-годишен жител на Еднокуќево го изгуби животот кога неговото возило излета од патот и се превртило на овој магистрален пат. Од СВР Струмица, особено во летниот период, спроведуваа низа превентивни акции со апел до возачите да ги почитуваат правилата за поголема безбедност во сообраќајот.